Микропредпријатијата не се подготвени за учество на пазарот на јавни набавки, кои што бара да имате информатичка опрема, да имате компјутер, да имате скенер, да имате принтер, да имате интернет, да имате лице обучено што знае тоа да го прави, да се регистрирате на електронскиот систем за јавни набавки, да знаете како да пополните тендерската документација и на крај да учествувате на електронска аукција. Сето тоа микропредпријатијата, значи збориме за предпријатија со 1, 2, 3 вработени мали, не го знаат, затоа ние сакаме да ги охрабриме, дел да научат преку нас, дел сами да почнат веќе посериозно да влегуваат на тој пазар, бидејќи на вистина за во некои општини тоа е единствениот начин за екзистенција. Има ли кај предрасуди дека ние не сме нивни и ќе го изгубиме тендерот? Има и такви предрасуди дека долго време, знаете, малите набавки се правеа со три понуди. Ни многу фирми никогаш не добиваа понуда, барање да достават понуда. А сега има други пречки да се регистрира, да знаат. Еве земете автомеханичарски сервис. Тој што е цел ден во масло, рацете во масло, треба да знае да има компјутер и да знае да работи на компјутер за да учествува на јавни набавки, да добие сервис на општината возилата да ги сервисира на пример. Значи и предрасудите, односно мислам дека и дел реални дека не можат да добијат, но и неспремноста прави се заедно да не учествуваат во јавните набавки. Се разочарани од претходните тендери се откажуваат. Такви, барем во од фирмите што учествуваат кај нас, нема многу. А генерално во истражувањето што го правевме, и има доста што се, што мислам околу 20% беа од фирмите, што учествувале, но се откажале поради разни причини. Не добиле, имало сигурно и негде кај што гледане неправилности и се разочарани и затоа решиле веќе да не учествуваат на тој пазар.